Само неколку дена по раскинувањето на соработката со Кочанскиот фудбалски стратег Крсте Крстев, управниот одбор на фудбалскиот клуб Слога од Виница избра и назначи нов шеф на стручниот штаб и помошник кој го преземаа кормилото на виничкиот третолигаш. Одговорната улога за новото првенство, која започнува на 15 септември, му е доверена на Емил Грнев, а помошен тренер е Бошко Ступик. Со промената на стручниот тим, управата сака да внесе промени и нови содржини во работата со екипата, која пројавува силни амбиции за создавање респектибилен клуб, по примерот на прволигашот фудбалскиот клуб Гостивар. Инако првенството во третата лига исток започнува на 15 септември, кога во рамки на првото коло Слога гостува во Берово против Малеш. Дојранско езеро го пречекува Хоризонт Турново, Карвинци игра со Ударник, Овче поле со Светло, Сити Верија против Делчевска Бригалница.